Во понеделник продолжува акцијата на Дирекцијата за спасување и заштита во гевгелиското село Богородица, каде само пред два дена беа пронајдени 60 артилериски гранати од Првата светска војна. Местото каде се претпоставува дека имало стационар е насипано со повеќе кубни метри земја, па затоа е и отежната понатамошната работа. Пиротехничарот кој работи на отстранување на гранатите вели дека в понеделник се очекува да се работи на терен со помош на механизација. Гранатите имале разорна моќ, што при било каква катастрофа би можела да се случи и голема несреќа. Истите се и ризични за транспорт. Не смеат ни да се транспортираат. Но ќе мора да ги отстраниме. Катастрофа можела да се случи по тоа што рекоа граѓаните од овде. Над оваа локација било до последните години варџилница. Овде се правела вар на пола метро над гранатите, без да знаат луѓето. Значи, во случај на експлозија, само со овие 30 гранати што ги гледаме, значи, во радиус негде 200 метри од селото ќе нема ништо. Да. Значи, овде на овој дел има безброј позиции. Овде имаме во принцип и многу интервенции, скоро секој ден сме овде. Локацијата е откриена сосема случајно кога на ова место сопственикот на плацот донел багер за ископ на нови темели од куќа. Случајно ги забележал првите пет гранати, а за кратко време службите открија десетици други. Митров калкулира со бројка од околу 400 гранати, но веќе наредната недела, по завршувањето на целокупната теренска работа, ќе се знае и точната бројка на артилериските гранати.